СДСМ ништо не работи. ВМРО досега ќе ја изградеше клиничката болница. Со вакви обвинувања излегоа денес на пресконференција од локалниот огранок на најголемата опозициона партија во државата. Две години на објектот на клиничката болница нема никаква градежна активност и ако судиме по тоа што досега е веќе направено, постои голема можност и во 2020 година објектот да го затечеме во иста состојба. Оваа година клиничката болница во Штип требаше свечено да биде пуштена во употреба. Но наместо да се грижат за граѓаните, политичката елита во Министерството за здравство изгледа повеќе се грижи како да фаворизира компании, како да вработи партиски кадар или како да полни џебови на поединци за сметка на здравјето на сите пациенти во Источна Македонија. Изгледа власта мисли дека со одолговлекување на реализација на овој проект, граѓаните ќе заборават чива беше изградбата на клиничката болница. Изградбата на Штипската клиничка болница е запрена најмногу заради истрагата империја на СЈО, која е во тек, возвратија со писмено сообщение од СДСМ. Станува збор за истрага за мрежата составена од сомнителни криминални бизниси спроведувани од криминалната врхушка на ВМРО ДПМНЕ, правенствено и најмногу од бегалецот од правдата Никола Груевски и неговиот братучет Сашо Мијалков, кој веќе е во притвор. Во случајот империја испрани биле речиси 11 милиони евра, а буџетот на Република Македонија бил оштетен за 6,2 милиони евра. Клиничката болница во Штип ќе биде изградена, а криминалците ќе се соочат со правдата и ќе одговараат. А криминалците ќе се соочат со правдата и ќе одговараат. Стои во реакцијата на СДСМ.